привршуваат последните подготовки за дочек на новата година. Како што регистриравме со камерата на Канал 5 на последниот ден од старата година во супермаркетите, има зголемена фреквенција на граѓани. Се купува она што недостасува. Граѓаните кои ги анкетиравме велат дека трапезата за дочек на новата година треба да биде полна. Има или не пари за новогодишните и божикните празници секогаш ќе се најдат. Велат за Канал 5 нашите соговорници. Месо, руска салата, ордевери, сарми се најчестото мини кое се наоѓа на македонските трпези. Дали се спремавте за новата година? Да, како да не, обавезно. Што ќе имате на трпезата? Прасе, сарма, руска салата, други салати, ордевери, разно све. Ја дочекате дома? Дома, со децава, со мужми, со фамилијата. Па ги направивме, да, при крај сме, така да, уште славијето останува и... Кај ќе ја дочекате новата? Па, фамилијарно со домашните. Секој што сака, нема мова, месо, салати, тоа, вообичаено, ништо посебно. Не изостануваат ниту поклоните за своите најблиски. Играчки, парфеми, накид, се купува се и се што. Да, подготвена сум, нема проблем, се е во ред. За кого? За синот, нешто, ситница некоја и така. Да. Кај ќе ја дочекате новата година? Па најверојатно дома, во семен круг. Колку одвојувате од домашниот буџет за пречек на новата година? Колку одвојуваме, зависи за кога ќе одиш, не? Па, шо знам, 2-3 дена. Освен гужвата во супермаркетите и продавниците за играчки, не изостанува и шопингот за дочек на новата година. Попустите почнаа во поголем дел од продавниците за облека. Потрошувачката според нив е иста како и лани. Да, навеќе ги купуваат тие што се како високи чорапи, тие се сега најмодерните. Имаме и хулахопки, високи чорапи, тие не се најбарени моментално. Која боја најмногу ја купуваат? Црна име со боја, стандард. Во споредба со лани, како е потрошувачката, дали лани може би повеќе купували или оваа година повеќе купува? Па, мене ми е исто. Исто е. Луѓе има секако фреквентно е многу. Во Македонија официјално нема податоци колку и зашто најмногу трошат македонците околу новогодишните и божикните празници. Според одредени податоци од минатата година и направените анализи врз основа на промет на платежните картички, во просек едно семејство трошело по 90 евра за нова година.